Господине Ѓорчев, вие бевте носител на изборна единица тројка. И точно таму ова решение, овие решенија, сет решенија кои што ги донесовте, а се штетни за работниците, ќе дадат свои негативни последици. Можете да објасните, јас ќе земам еден случај како илустративно, ќе докажам што правите со последниве измени. Земете една работничка која што работи во текстилна индустрија и гласала за вас да дојдете на власт. Таа очекувала дека незините 5-6 илјади денари кои што ги прима како плата, веднаш ќе бидат зголемени со законот за минимална плата. Ама не го направивте, вие им ги ветивте, ама ќе важат дури после 3 години. Понатаму, кога ќе оди на боледување, вие не и ветивте дека тие 6 илјади што ги зема сега плата, за боледување ќе го намалите процентот за 15 и ќе зема 4 илјади денари. Благодарам. Не и објаснивте дека ако биде технолошки вишок прогласена, наместо 5 години, ако има 57 години, ќе зема се 18 месеци. Е, тогаш ќе ја прашав дали ќе гласаше за вас таа текстилна работничка.